Еколошката генералка која секоја сабота ја реализираат општината и јавното претпријатие ИСАР денеска се спроведуваше во населбата Пребег. Овде вршиме чистење, метење, косење на тревните површини, така да направивме и попис на урбаната опрема која што е потребна овде на граѓаните, во вид на клупички, садови за смет, контејнери, така да веќе од наредната недела ќе почнеме и со тие работи да ги поставуваме овде. Чистењето е вовед во активностите од градежен и инфраструктурен тип кои општината ги најавува за оваа населба. Овде во оваа недела што следи ќе пристапиме за асфалтирање на две улици, улица Баница и улица Ристо Стојков. Исто така ќе се продолжи со уредување на спортското и детско игралиште, дополнително осветлување на одредени улици кои што имаат потреба од тоа во консултација со жителите од оваа населба. Еколошките акции и поправките кои се вршат во населбите се дел од вонредните активности на општина Штип и ЈП ИСАР, а се во консултација и по барање на граѓаните. Апелирам и до останатите урбани заедници каде што имаат потреба од урбана опрема, од генерално чистење на некои подрачја, да не контактираат за да можеме да ги ставиме во нашиот распоред како приоритети и веќе од наредната недела да дејствуваме.